Како да заработите пари на интернет? Вистината е дека постојат многу начини да заработите пари преку интернет. Милиони луѓе го прават тоа секој ден. Има многу деловни идеи што можете да ги испробате дома користејќи го вашиот лаптоп или вашиот десктоп компјутер и секако солидна интернет конекција. Значи, да разгледаме како. Заработете пари преку маркетинг. Маркетингот е еден од најпопуларните начини да заработите пари преку интернет. Најдобриот дел за партнерскиот маркетинг е тоа што можете да бидете партнер за скоро секоја компанија, од Shopify до Amazon и до многу други. Маркетингот ви овозможува да заработите за живот преку промовирање на други брендови. Понатаму започнете канал на YouTube. Ако другите можат да заработат пари од YouTube, можете и вие. Најплатениот јутјубер е 7-годишниот Рајан, кој прегледува играчки на неговиот канал на YouTube, што му донесе 22 милиони долари заработка во 2018 година. Станете инфлуенсер. Дали знаевте дека во 2019 година Кристијано Роналдо заработи цели 975.000 долари за секоја спонзорирана објава на Инстаграм, што го прави најплатениот влијателен човек? За да станете инфлуенсер, треба да стекнете следбеници на најлесните платформи, и тоа YouTube и Инстаграм. Создадете курс преку интернет. Споделувањето знаење е еден од најдобрите начини да заработите пари преку интернет. Ако сте експерт за некоја тема, можете да го пренесете вашето знаење со креирање курсеви преку интернет. Можете да го продадете вашиот курс на Udemy или, ако веќе имате своја публика, на вашата веб страница. Направете апликација. Ако не сте програмер, најверојатно ја гледате оваа идеја за заработка и се чувствувате малку заглавено или чудно. За среќа, постои начин да се направи апликација која не вклучува никакви програмски вештини. Овие денови продавачите користат хонорарни платформи за да најдат достапни програмери за да креираат апликации за нив. Правете преведувачки работи. Ако треба да заработите пари, преведувачката работа е прилично добар избор. Треба да зборувате барем два јазика за да го направите ова успешно. Значи, ако сте двојазични или сте дипломирани на популарен јазичен факултет, ова може да биде одлична идеја за правење пари. Продавајте ги вашите работи, оние што не ги користите или не ви требаат. Кога сте очајни да заработите пари сега, понекогаш единствената опција е да ги продадете вашите работи. Повеќето луѓе веднаш размислуваат да ги продадат своите работи како книги, DVD-ја и CD-ја, но повеќето луѓе не сакаат да ги купат тие работи. Затоа што е 2022 година, дали навистина некој ќе сака да купи денеска CD? Најверојатно не. Затоа не трошете време обидувајќи се да ги продадете. Кога размислувате како брзо да заработите пари, фокусирајте се на предмети од вредност, како лаптопи, телевизори, телефони, мебел, дизајнерски чанти или облека. Не заборавајте да направите неверојатни фотографии и да ги уредувате. И, драги мои, тоа беше сѐ за ова видео. Се надевам дека ви помогнавме во изборот да одлучите како да заработите на лесен начин пари преку интернет. Ако ова видео ви беше забавно, лајк и суб на ова видео, на овој канал, а ние се гледаме повторно наскоро со некое ново видео многу брзо. До тогаш, бидете ми живи, здрави, чувајте се и peace off. Чаос!